Видете вака, значи миграцијата, самиот термин миграција, значи преселување на народите или на луѓето од едно место на друго. Ако земеме да анализираме, значи само за Македонија, мислам дека во една потесна форма неке можеме да добиеме јасната слика во врска со миграциите, од причина што и Македонија е дел од миграцијските движења кои се случуваат денеска низ целиот свет. Дали Македонија се наоѓа како во даден момент е миграцијска земја, во даден момент е имиграцијска земја, во зависност од тоа дали нашите заминуваат или некои други доаѓаат кај нас, или се наоѓа како во даден момент е транзитна земја на многу мигранти. Значи, во зависност од тоа како ќе ја анализирате миграцијата. Генерално, Македонија исто така не е имун, како и многу други држави во светот, од причина што денес во светот имаме појава на, да речам, на техника која им овозможи на младите да го осознаат светот првин од својата соба, што се вика, од дома, а потоа преку брзите превозни средства и лесно да дојдат онаму во онаа дестинација во која нели замислиле да живеат. И сега ме прашувате за Република Македонија. Република Македонија имала неколку периоди, да речеме, од ако ја анализираме современата историја на Македонија од 1900-та година навака, но јас не би навлегувал толку далеку. Еден посебно карактеристичен период кој мене во последниот период ме едноставно ми дава можност да го анализираме од 2009 година, кога Европската Унија ги укина визите за Република Македонија и овозможи слободно патување и престој до 90 дена туристички нели во државите на Европската Унија. Тоа беше, мислам, тоа е всушност и последниот најкарактеристичен период во кој се наоѓа Република Македонија, затоа што едноставно младите ја добија можноста полесно да патуваат и полесно да ги остварат контактите со нивните другари во европските држави, но и пошироко, и во Америка, и Австралија, и слично. Но генерално зборуваме за Европската Унија. Е сега, причините, може би, ако сакате да зборуваме и за причините, дефинитивно Република Македонија има многу причини поради кои особено младите, но и повозрасните кои веќе завршиле факултети, кои биле остварени на некој начин, имале работа и слично, заминуваат од Република Македонија. Основната причина, да речеме, нормално се економските, значи економските, вработувањето всушност, но како логистика на таа причина се јавува и добро изградената мрежа на мигранти, ако сакате, затоа што веќе имаме многу млади надвор кои комуницираат лесно со нашите граѓани тука во Република Македонија, едноставно многу лесно едни со други си даваат логистика да полесно заминат во државите на престој, каде што нели сакаат да патуваат. Но генерално Република Македонија, значи, во моментов е оптеретена и со покрај економската и со политичка криза, која во последниве години може би е и главната причина за заминување, затоа што во една таква состојба, кога имате нестабилна политичка состојба, доаѓа до нестабилност и на економската состојба. Иако таа и предходно траеше, нели, невработеноста во Македонија не е последниве две години, таа е уназад, значи можеме да ја анализираме. Но дефинитивно вработувањето на младите, можноста да се остварат, да градат кариера, е најголемиот проблем или причина можеби за да заминат од Република Македонија. Генерално не е така лесно да се остани, но кај помладава генерација тие користат можноста да патуваат или да прават размена преку нели студентски проекти и слично, па
потоа да најдат некоја можност да останат или ќе останат да студираат или постдипломски студии, па во меѓувреме се, нели, можноста да се вработат максимално е корисна, но тоа важи за помладите. Повозрасните исто така заминуваат, но кај нив е малку потешко за разлика од помладиве, затоа што се наоѓаат во една, нели, друга ситуација, по одминати години секој работодавец бара млада работна сила, нели, млада здрава работна сила. Така и низ државите на Европа, па затоа и повозрасните кои се и, нели, со завршени веќе факултети заминуваат или на сезонска работа, или дефинитивно феноменот на вадење на бугарски патни исправи им помогна да ја остварат својата идеја да се вработат некаде по државите на Европската Унија. Зборуваме кај повозрасните. Видете, генерално мене искрено не ме радува тоа што нашите граѓани така масовно посегнаа по вадењето на бугарските патни исправи, но во најголемиот број и во разговор со истите, еве, преку разни проекти што сме ги имали, комуникација из Европска Унија, истите изјавуваат дека тоа го прават од економски причини. Можам отворено да кажам, без разлика на тоа што извадиле патна исправа, кај огромниот број на тие наши граѓани, значи македонски државјани што извадиле бугарски патни исправи, високо е нивото на патриотизам, на, да речеме, кон Република Македонија, но дефинитивно признава дека патриотизмот без пари дефинитивно не може да едноставно да го подобри животот. И се одлучиле на таков чекор. Прашавте дали може тоа да предизвика, нели, во иднина можеби некакви импликации. Се сложувам, значи, земајќија, иако сега малку ќе звучи повеќе како политика, но земајќија историски, ако анализираме, да речеме, комуникацијата од, нели, па и на државно, но и што се вика низ годините со Република Бугарија, изјавите на нивни високи, да речам, функционери, мислам дека постои ризикот некакво искористување на таа бројка во даден момент на нашите граѓани за разноразни, може би, политички или, не знам, други интереси на Република Бугарија. Ете вака, значи, за бројките, со оглед на тоа дека, нели, научно и професионално се занимавам со таа проблематика и долго време ја следам, искрено и во некои моји анализи, кога сум бил во потрага на прави бројки, не сум доаѓал, и тоа, од, да речем, и од релевантни институции, како што е Државниот завод за статистика и слично, значи не можете да добиете точна бројка, од причина што државата до сега низ годиниве не водеше точна анализа или статистика за иселувањето. Впрочем, и сами знаеме, последниот попис кога беше 2002 година, па ние не знаеме на вистина колку луѓе и граѓани останаа во Република Македонија. Иако моја лична проценка е дека во овој момент имаме повеќе граѓани надвор од колку во Република Македонија. Земајќи ги предвид и оние што многу порано се иселиле, нели? Може би од етничка Македонија, но генерално бројката на македонски граѓани во овој момент е огромна. И сега ние се уште, па дури институциите во државава се подпираат на некои бројки на меѓународни институции, како што се Светска банка и слично, но во одсуство на релевантни податоци на државата, значи, ние не треба слепо да ги занемариме тие. Значи, очигледно е дека тие бројки може би не е толку точни, но приближно се точни, 99%, и тие кажуваат алармантна бројка на иселување. Ако Светска банка кажува дека до сега бројката е само за последниве 10 години може 320.000, а предходно, значи, вкупно негде 620-700.000, значи, дефинитивно запалено е црвеното светло во Република Македонија. И она што мене ме загрижува, што, да бидам искрен,
мислам дека ова нема да застане, особено што нашата политичка криза, да речем, во Република Македонија, исто така во овој момент не гледам некое брзо решение, а тоа е дури еден поголем повод за младиве да заминат. И сега, каде е решението? Дефинитивно државава, институциите во државата треба да се соочат со реалноста, без разлика на која политичка, партиска и не знам која структура ќе биде на власт во даден момент. Стратегиите кои, еве, имаме ние документи, имаме, да речеме, резолуција за миграцијска политика која е 2015-2020 година, тие се на еден петогодишен план, да речам, за справување со миграцијата, менаџирање на миграцијската проблематика. Мислам дека треба посериозно да се анализираат и да се донесат дури брзи мерки преку, да речеме, воспоставување на одредени брзи стратегии, може би, или, да речам, планови за не само за намалување на иселувањето, туку и воспоставување на врска со веќе иселените. Да бидеме искрени, значи, ние можеме да пишуваме разноразни резолуции, стратегии и слично, но ако суштински државата не се впушти во решавање на проблемот, едноставно тие се само на хартија пишани и тие нема да вродат плод. Уште повеќе се наметнува, анализирајќи ги, нели, оваа проблематика со иселувањето и диаспората, се наметнува прашањето за зајакнување на комуникацијата со нашите веќе иселени. Значи, тоа е веќе друго прашање. Значи, да бидеме искрени, ние сите нема да ги вратиме. Дури и прашање дали воопшто ќе можеме да вратиме некој што веќе решил да живее таму. Државата тука не смее да се откаже од нив. Значи, мора исто така сериозно да влезе во сериозен проект за да ја непрекинато одржува врската со нашите иселеници, нормално и со овие сега, но и со тие што заминале порано во светот. Значи, само така ќе може би барем малку да ја намали загубата на потенцијалот кој го изгуби државата и се уште го губи преку исилувањето на нашите граѓани надвор.